На платото пред Центарот за култура Бели мугри во Кочани се одржа ликовен перформанс со наслов „Здивот на летото“. Деветмина членови на школата за цртање и сликање при Бели мугри, Каролина Николова, Љупка Коцева, Ангела Ајтовска, Ангела Иванова, Јована Иванова, Павел Николов, Бранко Манчев, Ива Атанасова и Пандора Манева, инспирирани од летото, твореа во техниката сув пастел. Јас сум член во училиштето за цртање и сликање, но го завршив овде школувањето во гимназијата Љупчо Сантов и понатаму ќе го продолжам моето школување на приватниот универзитет ФОН како моден дизајнер. Не ми е прв пат да учествувам на ваков перформанс, имам учествувано и досега, но за прв пат ќе работиме со оваа техника, пастел. Според магистар Александра Димитрова, раководител на школата за цртање и сликање, младите уметници создадоа интересни дела кои наскоро ќе бидат изложени пред кочанската јавност. Техниката и темата која што ја работиме, насловена „Здивот на летото“, е за прв пат пред кочанската публика. Значи, техниката е пастел на хартија, каде што дава еден подруг третман и подруг начин и пристап во творењето, во изразувањето на емоциите. Ликовниот перформанс „Здивот на летото“ е настан од втората етапа на манифестацијата Топол културен бран. Вечерва со почеток во 20 часот на летната сцена на Центарот за култура Бели мугри ќе се одржи фолклорен концерт, на кој ќе настапат групи и фолклорни состави од Кочани и Кочанско. В среда на 31 август во концертната сала на Музичкото училиште Ристо Јуруков ќе се одржи камерен концерт на Александра Коцева и Глигор Гелебешев.